Добре дојдовте во Е-училница. Јас сум Леонида Чакареска, наставник од Основното училиште Браќа Младиновци Струга. Ќе се запознаеме со наставната содржина, густина на течности и гасови, и тоа е наставна содржина предвидена за 9-то оделение. Значи, денеска ќе видиме како се одредува густина кај течности и гасови, вклучувајќи користење на формулата за пресметување густина, користејќи научно разбирање и знаење. Ќе објасниме некои појави и практични примери и ќе решаваме нумерички задачи, односно ќе видиме примената на знаењето во решавање на тие задачи. Учевме за густина кај цврсти тела и видовме дека густината е физичка величина што зависи од масата на телата и волуменот. Значи, телата кои имаат иста маса, а различен волумен или ист волумен, а различна маса, се разликуваат по густината. Густината зависи од масата и волуменот на телото. Да го разгледаме следниот пример. Земени се две топки со ист волумен, значи еднакви топки од различна субстанција, дрвена и оловна топка. Ако се стават на терезија, поголема маса, терезијата покажува дека оловната топка има поголема маса. Зошто е тоа така? Поради густината. Значи, ако две тела имаат ист волумен, нивната маса ќе зависи од субстанцијата од која се направени. Имаме две коцки со ист волумен, она коцка што има помала густина има и помала маса. Сега да го видиме обратниот пример. Значи, имаме топки што се изработени од иста субстанција, но имаат различен волумен, поголема и помала топка. И поголемата топка ќе има, односно она топка што има поголем волумен, ќе има поголема маса. Значи, ако две тела се составени од иста субстанција, нивната маса ќе зависи од волуменот на тие тела. Телото што има поголем волумен, ќе има и поголема маса. Како ја дефинираме густината? Тоа е маса што ја има единица волумен на дадена субстанција. Се обележува со буквата Р и се пресметува како количник од масата и волуменот. Волуменот е количник од масата и густината, додека масата е производ од волуменот и густината. Единица за густина е килограм на метар кубен, а почесто се користи и грам на сантиметар кубен, така што 1 грам на сантиметар кубен има 1000 килограми на метар кубен. За да се определи густина на течност, исто и кај цврстите тела, потребно да ја знаеме масата на течноста и нејзиниот волумен. Масата се мери со терезија вага и најчесто, значи, прво мериме сат полн со течност, па празен сат и разликата на масите е масата на течноста. Волуменот на течноста се одредува со мензура. Тоа е еден стаклен сат на кој има градуирана скала во милилитри или сантиметри кубни. И сега се сипа внатре течноста, чиј волумен сакаме да го мериме, треба да се постави на хоризонтална подлога и само читаме на поделокот. Значи, онај поделок што се совпаѓа со нивото на течноста, толку изнесува волуменот на течноста. Ево, да го разгледаме пример. Значи, имаме терезија, сат со течност и мензура. Прво ја мериме масата на полниот сат со течност. Изнесува, гледаме, 168 грама. Волуменот го мериме така што ја сипаме течноста во мензурата и читаме, изнесува 61 сантиметар кубен или 61 милилитар. Сега ја мериме масата на празниот сат и гледаме дека таа изнесува 110 грама. Значи, масата на течноста е разлика од масата на полниот сат и масата на празниот сат. Тоа е 58 грама. Волуменот, видовме на мензурата, е 61 милилитар или тоа е 61 сантиметар кубен. По формулата се пресметува густината како количник од масата и волуменот и добиваме да густината на течноста е 0,95 грама на сантиметар кубен или тоа е 950 килограми на метар кубен. Густината на водата, и тоа е вредно што
треба да ја запомните, изнесува 1000 килограми на метар кубен. И овде е дадена една табела каде што се дадени густините на различни течности. Да видиме за ареометарот што е. Ареометарот тоа е инструмент со кој се определува релативната густина на течност и најчесто се користи за да се процени концентрацијата на шеќери, алкохол и киселина. Тоа е една затворена стаклена цевка која во основата е поширока и внатре се става сачми или жива што овозможува да може да стои ареометарот вертикално. И на потесниот дел е градуирана скала со единици за густина. Како се мери густина? Ареометарот се става во течноста во која што се мери густината и се незиното потопување, неговото потопување зависи од густината на течноста. Ако течноста има помала густина, тој повеќе ќе потоне. Ако е поголема густина, ќе оди нагоре. И сега каде што се совпаѓа поделокот со нивото на течноста, толку изнесува густината на течноста. Сега да видиме за густина на гасови. Значи исто како кај цврститела и течности. Потребно, за да се пронајде густината на гасови, потребно е да знаеме неговата маса на гасот и неговиот волумен. Значи, затоа во овој обид што ќе го видите, ќе земеме терезија за да ја мериме масата и шприц. Ќе видиме кога шприцот е со вакуум и со воздух внатре. Значи, ево прво гледаме шприцот да има вакуум. Горе го лепиме со една самолеплива јака флекситейп трака и повлекуваме, ја ставаме иглата за да има одреден волумен. На самиот шприц има поделци на кои се чита волуменот, изнесува 20 мл. Сега да ја мериме масата на ваквиот шприц со вакуум. Значи, овде имаме на тасот тегови од 10 грама, 1 грам, 200 мг и 2 по 50 мг, значи вкупно масата е некаде 11 грама и 300 мг. Стрелката се движи на средина, се урамнотежи терезијата, значи масата е 11 грама и 300 мг. Ја вадиме иглата од шприцот, ја вадиме таа леплива трака и сега гледаме дека волуменот е 20 мл или 20 см кубни. Сега шприцот внатре го полниме со пумпата со воздух и треба да го наполниме до истиот волумен како што беше претходно, до 20 мл или 20 см кубни. Значи претходно овај дел беше вакуум, сега е тој дел полн со воздух, до истиот волумен. За да се осигураме дека е до истиот волумен, ја ставаме иглата на местото. Значи волуменот и во првиот и во вториот случај е 20 см кубни. Отворот пак ќе го затвориме со самолепливата трака и да измериме масата на шприцот што е полн со воздух. Значи на тасот имаме 11 грама и 300 мг. Гледаме дека натежнува малку шприцот и затоа додаваме уште 10 милиграма. 10 милиграма за да ја урамнотежиме терезијата. Значи масата кога во шприцот е воздух е 11 грама и 310 милиграма. Ја одземаме масата кога во шприцот имаше воздух и кога е вакуум и гледаме дека масата на воздухот е 10 милиграма или тоа е 0,01 грам. Волуменот е 20 см кубни и по формулата за густина пресметуваме. Густината е количник од масата и волуменот и пресметуваме дека густината на воздухот е 0,0005 грам на сантиметар кубен. Во лабораториски услови пресметано е дека густината
на воздухот изнесува 0,00129 грама на сантиметар кубен или тоа е 1,29 кг на метар кубен. А густината на воздухот може и на овој начин да ја пресметаме. Да ја мериме масата на надувана топка, на истишена топка и разликата на овие две маси всушност ќе биде маса на воздухот натре. Да пресметаме волумен на воздухот натре преку формулата за волумен на топка, мерејќи го радиусот на топката и знаејќи ја масата на воздухот поделена со волуменот, ќе добијаме густината на воздухот што е внатре во топката. Сега за да ги провериме знаењата, да ги проверите, ќе решиме некои вежби и некои нумерички задачи, а вие знаете доволно е да земите лист хартија, пенкало, молив, калкулатор ако ви е потребно и да притиснете на копчето пауза, да ја решите задачата, да одговорите на прашањата и потоа да може да проверите дали ви се точни. Овде се дадени 6 искази и треба да се види кој од овие искази е точен, кој е неточен. Ево, првиот исказ е неточен. Густината е независна од волуменот на телото. Тој е неточен исказ затоа што густината зависи од волуменот на телото. Вториот исказ е точен. Значи, ако се зголеми масата на едно тело, ќе се зголеми и густината. И третиот исказ е точен, значи со зголемување на волуменот на телото, густината се намалува, тие се обратно пропорционални. Четвртиот исказ е неточен, затоа што густината зависи од масата на телото. Петтиот е исто така точен, што значи со зголемување на масата се зголемува и волуменот на телото. И последниот исказ е неточен, значи ако се намали волуменот на телото, ќе се намали и масата на телото. Која течност има поголема густина, водата или глицеринот? Зошто е важно познавањето на густините на течностите? Затоа што со тоа ќе ги објасниме многу појави што се случуваат во природата, пливање, тонење или лебдење. Значи овде има, гледате, 1, 2, 3, 4, 6 различни течности и сите се подредени до одредена длабочина. Се најдолу е медот, најгоре е етанолот. Кој има поголема густина, водата или глицеринот? Глицеринот има поголема густина. Гледате, се наоѓа под водата, значи колку што помала густина има течноста, таа оди погоре. И од овие течности што се овде, најголема густина има медот, а најмала густина има етанолот. Што се случува со густината на водата ако ја испразниме чашата до половина? Густината останува иста. Зошто? Затоа што рековме дека густината зависи од масата на течноста и нејзиниот волумен. Ако ја испразниме чашата до половина, се намалува половина и масата и волуменот на течноста и затоа густината останува иста. На едниот таз од вагата е ставена мензура со вода, а на другиот со масло. И двете течности имаат ист волумен. На која страна е водата? Значи гледаме, она течност која има поголема маса, тоа е водата. Зошто? Затоа што водата има поголема густина од маслото. Двете течности имаат ист волумен, значи она течност, водата, бидејќи има поголема густина, таа има поголема маса. Според масата може да одредиме која течност има поголема густина, односно каде е водата, каде е маслото. Кој има поголема густина, водата или парчето картон? Ако во чаша со вода ставим парче картон, гледаме тоа плива. И прашањето е кој има поголема густина, водата или парчето картон? Водата. Парчето картон има помала густина, затоа тоа плива над површината на водата. Кој гас има поголема густина, внатрешниот што се испушта внатре во балонот или надворешниот на атмосферата? Внатрешниот гас има помала густина. Балонот во воздух се одржува со помош на различната специфична тежина на надворешниот и внатрешниот воздух. И најчесто внатре,
како воздух се зема водород, хелиум или како во случајот загреан газ, односно газ што има помала густина. И сега имаме нумерички две задачи. Првата задача, колкав е волуменот на цистерна за бензин, изразен во дециметри кубни, ако масата на бензинот е 200 кг, а густината е 710 кг на метар кубен. Значи, масата на бензинот е 200 кг, густината е 710 кг на метар кубен. Волуменот е количник од масата и густината, ако ги поделиме овде килограм со килограм се крати, доаѓаме дека волуменот е 0,28 метри кубни, или тоа е 280 дециметри кубни. И втора задача, собата е долга 5 метри, широка 4 метри и висока 3 метри. Колкава е масата на воздухот во собата, ако густината на воздухот е 1,3 кг на метар кубен? Значи, собата е во форма на квадар со должина 5, ширина 4 и висина 3 метри. Волуменот на квадар е должина по ширина по висина и изнесува 60 метри кубни. Знаејќи го волуменот и густината, масата се добива како производ од волуменот и густината. И добиваме овде 60 по 1,3 метар кубен со метар кубен се крати, масата на воздухот во собата е 78 килограми.